Здраво на сите. Добро дојдовте на уште еден настан од Глобалната недела на предприемништво, односно трибина со теми поврзани со митовите вистините со кои што се соочуваат студентите кога формираат собствена компанија. Моето име е Благица Евтимова и јас сум програмски координатор во Стартап Македонија, која што е главна хост организација, домакин организација во Македонија за Глобалната недела на предприемништво од 2018 година. Пред да им дадеме, да им го препуштиме настанот на професорот Владимир и на останатите тројца дечки кои што се тука, ќе ја дадам збор на нашиот национален координатор Симона Чаминска да ни се представи и да ни каже нешто повеќе околу глобалната недела на предприемништво. Симона, повели. Благодарам многу, Благица. Почитувани присутни, моето име е Симона, координаторот на глобалната недела на предприемништвото во Македонија. Оваа иницијатива се случува паралелно во 180 држави во светот во моментов и ние сме дел од 20.000 партнери кои што организираат над 40.000 настани и обединуваат еден екосистем од 10 милиони луѓе на теми од областта на предприемништвото. Вечерва со нас ги имаме професорот Владимир Трајковиќ од Финки, Иван Наделковски од Акселерет, Никола Соколов од и Никола Филковски од Хауицер, кои што ќе ги споделат нивните приказни за тоа како успеале од факултетска клупа да основуваат успешни компании во разговор со професорот Трајковиќ, кој што е наш редовен поддржувач на оваа иницијатива. Голема благодарност за него за тоа. Не би сакала да должа многу, бидејќи сум сигурна дека сите имате интерес да чуете нешто повеќе за оваа тема и со тоа го прогласувам настанот за отворен и го предавам зборот на професорот Трајковиќ. Ви благодарам и ви поканувам да ги проследите и останатите настани од неделата. Благодарам јас на вас. Еве, пред да почнеме да кажам дека во 9 денеска ќе има и во живо некаков настан во кафе клуб излет, ако не се лажам, така да ви поканувам сите што можете да дојдете таму да се придружите на дружба во живо. А јас ме представија како професорот Трајковиќ, ама мислам дека овие панелистите повише ме знаат како Владо или како професорот само, пошто нешто тешко ме викаат професорот Трајковиќ, барем до сега не сум ги слушнал така да ме викнат. Во секој случај, денеска се надевам дека ќе имаме интересна тема за публиката. Темата ни е како од клупа да направиш собствена компанија, од школска клупа, од факултетска клупа, и кои се вистините, односно митовите поврзани со тоа. Имаме три млади луѓе кои што верувам се успешни во тоа и мислам дека е редно прво на нив да им дадеме по една минута да се се представат себе си и собствената компанија. Тоа е веќе битно. Сега мал дисклеймер, кога викам собствената компанија, тоа не значи дека они немаат и други коосновачи на таа компанија, ама верувам дека, односно знам дека сите коосновачи на нивните компанији се исто така млади луѓе и нивни колеги, односно многу слични на нив. Па еве да почнеме со Иван. Иван, повели ти. После ќе кажам зашто се тоа почнувам стално. Ајде, добро. Една минута добивам за самиот себе си, една минута за Акселерет или две да заедно? Важи би, Иван, за тебе све правим. Еве, за сите други ќе бидат така. Две минути тотал, ајде, повели. Добро. Океј, јас сум студент на два факултети, дипломиран од никој, пропусав на машински 3 години. После трета година не се сеќавам баш како ни мал машински инженер, не сеќавам и одлучив се префрлам на Финки, малце порелевантно поле за мене беше тоа. Таму малце повеќе се проенов, бев награден студент, стипендист, демонстратор уште од втора година, но и таму никако не успеав да дипломирам. И во некој комбинација на некои околности сега се завршив како управител на Акселерет. Сега што Акселерет, сакаме ние да го брендираме како стартапот кој што помага да се градат стартапи. Односно ние целиме да бидеме долгорочен технолошки партнер на стартапи и да им помогнеме на стартапите брзо и ефикасно да исклучат на маркетот со некој MVP, да го валидираат својот продукт и потоа нормално ако има потреба да им помогнеме да скалираат. Пазова, не ти треба 2 минути, Иван. Джавет, па поврз беше. Добро, битно беше да ги има. Да, да. Еве, Никола Соколов, сега морам и презимиња да кажам, пошто другиве двајца Никола се вика. Никола Соколов, еве, е дипломиран
Мада и за тоа се мачевме, ма верувајте има кофаундер кој што не е дипломиран, е тешко ќе биде дипломиран. Исто така наш студент, верувам дека и устата сова таму со него или некаде у близина па слуша. Никола, ајде повели, Никола Соколов, повели една минута за тебе, една минута за твојот стартап, за твојата компанија. Може не се, може се навредувате ако ја крстам стартап, не знам. Не, не, не. Прво нешто што ми беше интересно, професоре, беше тоа што ми викаат професорот, значи ека тоа е едно професорот, колку Уиксман. Тоа е добра титула, тоа е. Или у Каса де Папел, професора. Да, тоа е, тоа е. Да, битно еден е, тоа е. Пуштам. А, јас сум Никола Соколов, дипломиран на Финки, со професорот што вика тешко пошто крај на трета година или не, почеток на трета година решивме да правиме стартап во ДК. И малце ми стана поинтересно отколку факултетот. Со тоа, јас сум голем поддржувач на шо Финки прави, не само вака пред професорот, туку и општо. Позади мене имам еден стартап во Македонија што така малце го гуравме поише, рейз на Seed Investment, отидовме во Србија, Хрватска и така натака, не успеавме да монетизираме, па го затворивме. Па се приклучив на еден стартап во Сан Франциско као првиот вработен. Тој стартап се продаде на Private Equity Fund. И моментот ја требаше да земам H1B и да се селам за Америка. И отидов во една компанија што требаше ми ја земе визата, Instana. Instana, јас сум млаки чар мисля, Instana после многу кратко време од како јас дојдов се продаде на IBM. И ја требаше бирам дали ќе работам за IBM или ќе останам тука да пробам нешто со ова што го правиме. Решив да останам, така два дена од како си ја земав визата ја вратив назад. И сега го имаме Influencers Club. Influencers Club е као Sales Intelligence Tool за Creator Economy. Што значи тоа е дека се поише луѓе почнуваат да стануваат бизнеси самите себе, значи они сте бизнесите. Без разлика на скилсот што ги имаат, поентата е како ги монетизираат на било која социјална мрежа. И ни помагаме на компанији да стигнат во контакт со тие креатори и да им понудат што и да треба да им понудат како вредност. Постоиме више години и пол официјално и сега сме 22 во компанијата. О, супер, фала за информациите. А патем, доколку било кој член од публикава, или било кој од вие што не пратят, сака да постави било какво прашање, слободно користете го четот или дигнете рака, raise your hand, или пак доколку не пратите на Facebook, напишете коментар таму, овде имаме лица кои што, техничко лице од Стартап Македонија, кои што прати што се случува таму и со задоволство ќе ги пренесе коментарите, односно прашањето од таму. И конечно најмладиот, резин старот, денек вечер во помеѓу нас, Никола Белковски. Никола имаше и веќе собствен настан во рамките на оваа недела. Тој се уште не е дипломиран, тој не сум сигурен, барем од оно што скоро го читав на факултети, чинам за него, не сум сигурен дека е толку многу задоволен од факултетот, односно дека факултетот му дава толку како се вика предност, ама еве за тоа ќе зборуваме. Ајде, повели сега, представи не се ти, зошто под ти во ова друштво? Така, фала многу професора. Вака, пред се, јас сум Никола Белковски, студент на Финки, четврта година. Уште малку ќе дипломирам, нели она, уште малку. Тоа не сум сигурен, зашто имаме договор дека еднаш неделно треба извеште да праќа до кај со дипломската. Некако неделеве стана месеци, ама е за тоа друг пат. Повели, Никола? По бекграунд сум, нели, компјутер сајенс инженер, или to be компјутер сајенс инженер. Во стартап сценава сум од 2017, може да се каже, со прво со EasyBots, еден стартап кој што го правевме заедно со еден колега, Маријан, кој што исто така ми е ментор. Никогаш не го лансиравме стартапот, после тој стартап имавме уште неколку обиди за наш продукт, нели, продукт ориентат стартапи, од кој што последниот обид изгледа најуспешен од сите нив, и тој обид е, нели, прејасна у Хауицар. Хауицар е компанијата која што ја имаме и ја градиме денеска. Пред некоја недела земавме пресид инвестиција од пола милион USD, поточно пола милион долари. И тоа е тоа генерално за мене. Околу компанијата и околу Хауицар. Хауицар е првата маркетинг алатка за Reddit.
која што нели базирана на принцип на дигитален маркетинг и ги таргетира предприемачите, стартапите во рана фаза, креаторите, сличен сегмент со Influencers Club и секако во последно време крипто и NFT компаниите. На кој принцип работи Howitzer? Howitzer овозможува да ги таргетираш твоите potential leads на Reddit и на сите од нив да им пратиш персонализирани директ месечес от scale. Можемо се пофалам дека average conversion rate ни е околу 40-45%, што е супериорно споредено со останатите cold outreach канали, како email, кој што е 3%, и LinkedIn, што е 10-15%. Тоа е тоа за мене и за компанијата. Или стартапот. А да се пофалеш? Да се пофалам со инвестицијата? Да, со сид инвестиција. Е, па вака, да, присите инвестицијата, да. Пред некоја недела рейзнавме пола милион долари и успеавме ги рейзнаме по само 6 месеци од оформувањето и од првото лансирање на MVP-та. Така да можам да кажам дека тоа ми е така подрак успех во однос на Howitzer и во однос на целото джерни. Е, сега, јас да се дозволам само уште нешто да те дополнам. Он спомна колегата Маријан, кој што така ми е ментор. За сите останати слушатели, Маријан е еден од луѓето кој што беше во иницијаторите на еден прилично познат стартап, сега веќе компанија, беше едно време кај нас, сега е во Србија. Како се викаше таа компанија? Nordeus. Nordeus, имаше една многу сериозна игра направена, така? А сега Маријан моментално во Македонија работи како CTO на... Не, Head of Development Vendava. А, Head of Development во Вендава, така да не е баш тоа, така колега исто, нели, заедно се запиша се на факултет, студирам по 4 години и така. Затоа спомнах ментор. Да. Ментор, да. Е, и мислам дека е тоа прва интересна тема, а која што патем, неколку пати не се начна дури не с вашите зборувања, а тоа е, нели, од факултет, директно во компанија, треба ли уопшто да се губи време на факултет? Што добивте ви од факултетот? Што е она што го собравте и што е она што мислите дека не ви треба и во дух на она што вие сега го правите, нали, водачи на компаниите, што мислите дека фали? Ние ќе зборуваме за финки, не за машински, сега да не ги критикувам Иван, даже, за финки, пошто, нали, тука сме си ние сите, тоа не е заедничко, не сум сигурен дали имаме гости од машински па да не слуша. Значи, еве, генерално, ама тоа можеме да го вообштиме и за било кој факултет во Македонија. Па, еве, ајде, пошто читав што кажува Никола Велковски, ајде, назад ке тебе, пинг-понг да направиме. Ајде, прво да почнеме со тебе. Океј, моето гледиште околу финки е факултетите. Еј, патем, нема врска со дипломирање, ве, нема на никаков начин да вие тоа, вајз да ми верувате, еве. Никола знам дека ми верувал на единствен дипломиран, така. Другиот Никола, ете. Така, не е дека сум незадоволен од финки и слично. Мојот став е дека финки, генерално останатите факултети, според тоа што им разговарано со други колеги и пријатели, продуцираат кадар кој што е наменет за аутсорсинг. Поточно продуцираат програмери кои што треба да работат во некоја од компаниите. Финки, бар низ целово моје студирање сега, сум пробал да најдам предмети како предприемништо и слично. Меѓутоа, нема предмети кои што на некој начин те насочува да размислуваш предприемачки. Едноставно, мајндсетот е работете, мислам, добивајте добри оцени за може да се вработите на добра позиција, и тоа. Во ниједен сегмент не е поддржувано та предприемачка жичка кај луѓето и едноставно се, нели, би ги нарекол фабрика за кадри, потешно произведуваат кадри кои што се вработуваат у останатите компании. Искрено, сметам дека е има многу позитивни работи како нетворкинг со луѓе, бидејќи кофаундерите си ги запознав на финки. Нели, ти дава некоја поширока слика за целата технологија, за што се како можеш да правиш и каде навлезеш. Исто така би рекол дека може би најквалитетните кадри се произведуваат во технички факултети, особено ако збориме или за стартап и за граѓање на продукти. Така да си има своји предности, а као недостаток би го спомнал тоа што искрено јас бар не добив нешто премногу од факултетот, потешно не добив преголемо знаење од факултетот. Добив конекции, добив пријателства и тоа е тоа. Добро, добро.
треба, ако го сватев, треба повеќе предмети кои што би те потикнувале да размислуваш самостојно како предприемач, доколку си во ваква роля, така? Па добро, да, тоа е дискутабилно, дали може уствари факултет да произведува кадар кој што, мислам, да произведува entrepreneurship луѓа, пошто самиот момент, нели, тоа е скроз друга тема у која што, може да навлеземе, нели, дали на вистина може така да се изведе целото и која е намената и колку, колков процент од луѓето едноставно се бизнес креатори и колков процент од луѓето се луѓе кои што работат во тие бизнеси. Иван, ај кај тебе дедаме, ти беше демонстратор. Второ, Иван, јас сакам сори со тебе да многу започнам за тоа што генерално кога јас зборувам со студенти, ти си како се кажа, си го исполнил сонот на многу студенти, а јас како што од моите муабете со студентите на Финки е, абе јас да тука да се способам би да направам фирма за аутсорсинг и да млякам софтвер за, не знам, за големи пазари, за компанији кои што се од Германија, Америка. Мислам дека и ти така почна. Па ајде ве сега да пробаме да го скомбинираме ова прашање во факултетот, ама комбинирано со оваа приказна, дали е стварно лесно така да се заврши фирма и да отидеш и да го бараш лево како аутсорсинг компанија, нели? Фирма која што ќе прави софтвер за други компанији. Кој е твојот став? За првото прашање на Финки, јас мислам дека секој што ме знае и што има интерак со мене знае дека сум многу критичен на Финки. Дури бев краткорочно инволвиран во и студентските политики таму и бев како член на како се викаше тој станокот? Секој четврток на крај. Секој последен четврток во месецот. А, тој ННС, наставно научен совет. Не, наставно научен совет. Бев како еден од студентските представници на наставно научен совет и таму ја како за се друго бев вокален и не држам нешто о мене, изразив моите поплаги кон целата администрација на факултетот, но не се слагам со никога дека клучно проблем е тоа каде што не се потикнува предприемништво, мислам да има недостиг за тоа, но според мене многу пофундаментални проблеми фалат на Финки него тоа. Општо условите за студирање се на многу ниско ниво и мислам дека факултетот пред се треба да има таа одговорност каде што им дозволи на студентите да може да го примаат знаењето што ствари на метода, нели што е целта да се примени. Outdated технологии, начин на предавање, outdated, немање место за седење и така натаму, така можеме да зборам многу за тоа, не сме за тоа доени. Се слагам, како е прашањето дали врија си на факултет, сметам дека треба си на факултет. Е сега, ако има некоја опција да иде, нели, да избере помеѓу повеќе факултети, нели, нормално може сега се избере таа одлука, но на крајот на мислам дека факултетот треба да служи, треба да биде пристапен повеќе како заедница од луѓе со кои имаат, се надавам, исто мислење како тебе, слични таленти, и да направиш basically networking, затоа што јас, моите основачи, ги запознам на факултет, претпоставам сите дека истото е таа ситуација, така што и општо други колеги и познаници, значи секогаш може да ти помогнат. Според мене таа е вредност што добиваш од факултета, не можеш да очекуваш ништо повеќе. Ако очекуваш повеќе од тоа, мислам дека ќе бидеш разочаран. И на крајот на знаењето што ќе извлечеш од факултетот, тоа е на самиот себе си. Може на Никола Соколов да префрлам да одговори прашањето, после ја се префрлам на другото. А, важе, може Никола ми е интересен Соколов па. Он конечно нека да го пофали факултетот. Он е интересно, он го фали факултетот, ама он е, за разлика од вас двајца, он мислам дека не програмира више. Го фали факултетот за тоа што не се бави со тоа што факултетот го демек му дал некаков базичен тренинг. А исто така да искоментирам, он е исто така единствено од вас двајца што барем еден од коосновачите не ги запознал на факултетот зашо му е брат. Е сега за несреќа и тој братот студира кај нас на факултета, ама нема врска, не го запознал на факултет, тоа е тоа. Никола, ајде ти кажи го твојот став. Прво така, мислам дека не треба да се жалиме за многу од работите. Во споредба со другите факултети, без да пробувам да нападнам било кој друг факултет, мислам дека Финки има многу подобри услови од други факултети во земјава.
дали многу работи фалат, секако, дали сме на нивото на Стенфорд, не сме, али според мене е најдоброто што може да го имаме. Друго нешто зашо од зборам за Финке, зашо сметам дека многу луѓе кои јас се упишав на факултет, тоа беше пред 10 години, идеа на економски луѓе што не знаат кај да идат, сега сметам дека треба да идат на Финки, пошто барем ќе им отвори прозорец кон технологијата, поише туку другите факултети и работи што би ги имале. Например, јас како моментално и тоа што работев предходно growth marketing, имам огромна предност што сум слушал работи што се поврзани со програмирање. Барем јас сметам дека имам голема предност за разлика од маркетерс што немаат појма од ништо од програмирање. Не викам дека не можеш да успееш без тоа, но сметам дека е супер да го знаеш. Друго нешто на поентата на факси предприемништво, апсолутно се согласувам со и двајцата што го кажавте, ама сметам дека барањето на предприемништво на факс се тотално две спротивни работи. Академија и предприемништво се најчесто спротивни работи. Така да факултетот, како што кажавте и двајцата, факултетот треба да не прво да не научи да учиме, да не научи да се трудиме, за како да ги гураме работиве сами. Треба да упознаваме луѓе што ќе ни бидат вредни понатака во животот, пошто ќе делиме интереси, ќе делиме компании и така натака и така натака. И според мене тоа е тоа. Тоа е вредноста не само на Финки, тоа е вредноста според мене на било кој факултет во светот. Така да толку, мислам не би должел на темава, сметам дека има побитни работи да ги спориме. Да, али така, сам мислам се е до очекувањата на луѓето влагајки на факултет, а мислам дека тие треба да се намалат, пошто не е end all be all факултетот, многу зависи од вас. Да, оствари, нели колку ќе вложиш, толку на крај ќе добиеш без разлика дали си на факултет, ама еве, јас сега само го кажувам заклучокот што вие го кажавте. Ако ништо друго, барем ќе добиете некакво добро вбрежување. А инако се сложувам дека не може, прво не може секој да биде предприемач, не може секој да направи компанија. Треба некој да работи во компанијата што некој друг ќе направи. Ама да, мислам дека јас се согласувам со вас, например, дека не фалат некакви студии каде што што повише ќе бидат, да речам, продуктно ориентирани, каде што повише ќе се грижиме, не да бидеме сервис, нели да правиме сервис, или да нудиме сервис за други компанији, туку да градиме собствени продукти. Па со тоа да се вратим, Иван, кон тебе. Колку веќе малце прекинам тука. Да. Само малце прекинам тука. Нема ништо лошо некој да работи за некој друга компанија. На тој што бил 30-ти емплој у Facebook, му е 100% животот многу подобар од на нас сите тука заедно. Така да, иако збориме за предприемништво, морам само тоа да го кажам, нема апсолутно ништо лошо да се работи у нечија друга компанија. Па, таа јас се предадам збор на Иван, тоа само да се надополна, па на ова на тебе. Нели јас сум бил ментор на голем број на такви млади студентски стартапи, меѓу кои се сеам за право да кажам дека сум бил ментор на сите вас. И барем на тие што први дошле кај мене ми рече што да правиме сега, прво што сум рекол, идете работете во компанија година две, во различни компанији година две, ако има повеќе кофаундери, за да сватите кои се различни правила на игра, да се најдете назад и да се договорите што тоа што сте виделе кај вас најдобро ќе функционира. Абсолютно. Мислам дека тоа е исто така многу битно да се донесе, да се изгради некаква култура внатре во компанијата. Иван, конечно ти да видиме за она, дали е колку е лесно да се направи компанија која што ќе прави софтвер за, не знам, за странство, пошто мислам дека 80% од бурцошите на Финки тоа име живот на желба. Такво чувство имам, барем од моја бите, што ги правам. Еве, ќе ме поправите ако грешам. Сварно мислите дека 6% од желба да продолжите да прават софтвер за други? Па јас така. Надавам дека не е тоа. Се надавам дека не е тоа. Се надавам дека имаат повисоки цели. Аутсорсинг бизнисот е нешто што е многу... Прво, како бизнес не ти треба многу голема почетна инвестиција за почнеш. Од таму е логичен почеток, посебно нели оноа мотото гри и картите што ти се доделени, така? Значи да бев јас роден во Америка, во Калифорнија и да имав пристап до Стенфорд и Силикон Вели, нормално немаше почнеш аутсорсинг бизнис, така? Но
Роден сум во Македонија, во Скопје и тука нашата, нашиот амфер адвентиш е тоа што ствари ние може да нудиме, нели, барем пред се по-компетитивни цени за развивање на софтвер. Нормално, ако тоа ти е единствениот селинг поинт и тоа ти е филозофијата на компанијата, мислам дека нема многу далеко постигнеш. И поради тоа јас не ни го идентификувам Excelery како outsourcing бизнес. Од тоа кога е тешко да се започне, вага се, јас почнав прво со продукт исто, како другиот дечки тука. Прво беше агрегатор за настани места, се викаше get.mk. Со него влегов во преакселераторот на Ukim и потоа влегов во акселераторот на Sivu со тој продукт. Но, но многу брзо видов дека идев кон курсо, како и мислам, не идев кон целите што ги имам зацртано, дека сакам да ги постигнам и се откажа по тоа и потоа почнав со еден од моите основачи да работам на втор продукт. Повторно, мојот таргет увек беше не беше цели глобално, току прво цели локално и после прошири се. Затоа што мислам дека и тоа е доста интересна стратегија за кај нас, бидејќи мислам дека има многу продукти што се валидирани надвор што може да се донесат од дека и ќе работат. Нормално ти на крај ќе мамнеш некој силинг на раст, но пак може да биде доста просперитетно и да биде како прв чекор на нешто бизнис што ќе пробаш. И затоа почнавме да работиме како basically Uber за Македонија, тоа беше продукт што го работевме. И кога го работевме тоа, ја пуштив, ми текна, не знам зошто, во еден момент cold email на нашиот прв клиент што сега е и не беше 3% success rate, тоа беше 100% со нашиот случај, затоа што од првиот што го пуштивме дојде до митинг, митингот се конвертира во договор и така почнавме да работиме. И сега нормално кога почнавме одма, значи преку на работиш 2-3 месеци без никаков инкам, овдека со овој бизнес модел одма имаш инкам и одма си профитабилен, да речем, нормално како веќе са маргините. И одма ти возможува капитал кој што можеш да си играш. Без надворешна инвестиција, буквално си бутстрап, имаш мала иницијална инвестиција да селиш да го кренеш. Но ти овозможува basically да почнеш како некој иницијален чекор. Така да, за мене не беше, мислам, да се деси таа што деси таймингот, преку на работа в година, година и пол на мои други продукти, кои што не гледав многу потенцијал, мислам, барам во првиот не гледав потенцијал, додека го работа вториот, искочуваа прилика и он ме ја зграчев, бидејќи на крај, нели, она, money don't lie, така, као, сепак имаше онма приход и од тоа што не имав некоја генерална визија за каде ќе тераме, но сега визијата ми е доста јасна и мислам дека целта е да се позиционираме за иднината. Значи не гледам дека долгорочна стратегија, но мислам дека го одговорив прашањето. Па може понатака се наведам. А значи пак дури ти викаш продукт, сум почнал со продукт, сум почнал со прв, сум почнал со втор. И ајде тоа што е пак назад кај Никола Соколов. И ти нешто ми спомна дека имаше, не спомна дека имаше предходен продукт кој што беше неуспешен, дека имаше предходна сите инвестиција. Ама јас имам чувство дека еве за разлика од Никола Велковски кој што нели доби присит инвестиција и е среќен поради тоа, ти некако повише сакаш со бутстрапинг да идеш напред, односно сам да си ги да ги создаваш или да ги наоѓаш или да си извор на сите средства кои што ќе ти се потребни за компанијата. Ајде некој став, дали е подобро да се троши време ако се стартап на набарање средства, набарање инвестиција, набарање клиенти. Кој е правиот однос? Колку продукти да направиш да ти пропаднат, па да идеш напред? Сега било кој од двајцата Николи може да земе збор кој сака. Прва ма е пуба, прва со Колов, ако сака. За мене таа одлука беше прилично лесна, а тоа е дека ако можеш да почнеш сам и ако имаш инкам на почеток, тоа што почни сам има инкам на почеток. Мислам, кај нас не постоеше причина зашто би земал инвестиција. Инвестиција се взима за да растеш побрзо у моменти кога не можеш или немаш можности ти да го напиш тоа. Исто така, нели, ако има некој што те брка, па сакаш да растеш поише од тој што те брка. Така да, според мене тоа се работите зашто треба да земеш инвестиција. Со првиот стартап земав инвестиција, па што правевме социјална мрежа, што беше непрофитабилна и нормално дека ни требаше инвестиција за да преживееме. Со овој стартап бевме профитабилни од почеток,
И се што правиме, само тие пари што ги заработуваме, мислам, се и уште што правиме, е, чуваме пари у банка за некои 6-7 години на дена, како и да е, а другите пари ги инвестираме назад у, назад у бизнесот. Поминав ново време, дебатирајќи, пошто сега сме у состојба да земем инвестиција, мислам, сме веќе полого време у состојба да земем инвестиција, и луѓе ме прашуваат дали сакам инвестиција. Поминав ново време дебатирајќи со луѓе што имаат земено прилично големи инвестиции, особено и у нашиот спејс, да како тоа им се покажало нив. И моментално не сум убеден дека ни треба тоа. Као инвестиција треба само ако знаеме дека има нешто што е најако на свет, ја ќе го направиме утре поише од што, од што треба. Ние сме у прилично нов спејс, што расте и радо би да седиме полека и да видиме што точно сакаме да изградиме, отколку да само да градиме брзо работи. Така да не сум ни против, ни за инвестиција. Многу зависи од... Мислам, генерално ја нема да имам некој многу хард мислење на едно или на друга тема, пошто многу зависи од позицијата која што се. Иван нема потреба за има инвестиција која е профитабилен. Никола, ако сака да расти и да прави уште многу повеќе платформи на страна од Reddit, например, ако тоа е планот, тоа му треба инвестиција за раста, за раста поврзо. Така да се е до околностите во кои што вие се ногете. Али, според мене, не треба само да идете слепо по инвестиција. Као тоа, мислам, дека јас се... Е, пошто не прашавате професор Умел, што мислите га сме сгрешили, мене тоа ми е единствената нешто запишано. Е, дека ја, ние сгрешитме на почеток, што Норд Старот ни беше да земем инвестиција. А не беше тоа, беше решавање многу други проблеми што ги имав. Ова е беше интересен момент, зашто мислам дека пасе Никола Велковски тука може да убава да проложи оваа дискусија, затоа што јас што убаво знам, ти Никола во ствари не ни бараш инвестиција, туку инвестицијава некако како да дојде до тебе. Ајде раскажи ја малце таа приказна, зашто голем дел овие млади луѓе што прават стартапи што доаѓаат, поготово тие што идат по, ајде да кажам, по разни акселератори, разни тренинг школи, некако како онака, чекај прво, сега тука јас дури предам како се прави пич, како се преговара со инвеститор, ама некако не е тоа целта, целта е да направиш некаква бизнес, некаква вредност. И кога тоа ќе го направиш, што ќе се случи, Никола Велковски? Ајде повели нас. Точно. Вака се слагам целосно со Соколов. Идејата на еден бизнес не е да земе инвестиција, да рейзне мани, тука е да направи пари. И сега моментот со инвестиција, нели, зашто ние земавме и што како се случуваше. Првично, не е лага дека скроз случајно ни дојде инвестицијата. Ние не ни планиравме да земе инвестиција, ние кога лансиравме, првиот месец стигнавме до 2000 МРР и видовме дека има growth, луѓе сака да го прават тоа. Ма ние се уште бевме у фаза на валидација. И до еден момент кај што одеднаш почна ни пишуваат многу VC фондови и технички немавме ни pitch deck моментите кога нас не контактираа. И таа одлука тогаш да рейзаме инвестиција не беше поддржана со факти или со било што. Туку беше како не контактираат инвеститори, дај ќе склопиме pitch deck и ќе пратиме. Би го нарекал, нели, почетничко размислување или почетничка грешка. Што се случи, на сите инвеститори што ни пишаме, им кажавме, почекајте недела дена. Јас за таа недела седнав, го направив pitch deck-от, го праќав, нели, ако ви текнува јуни месец, имавме она нов цело време со pitch deck-от. Им го пратив на крај pitch deck-от, имавме состанаци со нив и на крај, нели, се упеца инвеститор, би рекал. И на 2 август ни соопштија дека се заинтересирани да инвестираат ова. И од 2 август натага, буквално нештата кои што ние со Тимоди размисловам беше дали нас ни треба оваа инвестиција. Бидејќи ние кој што искалкулиравме, со 200 до 300 корисници кои што ги имаме на платформата константни, ние можеме да живееме предобро и можеме да растеме бизнисот. Меѓутоа, од друга страна, ние правиме целосно уникатно нешто и за прв пат го тангентираме Reddit на тој начин. Подошто ние излегуваме веќе со продукт, почуваме да споделуваме на Indie Hackers, на други предприемачи и света. И што се случи, двајца од нашите корисници почува не копираат. Одма, значи. Имавме двајца кои што не следат. И од старт се јави тој страв дека, окей, што ако дое некој што има повише пари? И може да си плати на некој тим за да го направат. Бидејќи целосно нови идеја, дефинитивно ќе направат подобро од нас, подобро од 20 годишни деца кои што програмираат или знаат да програмираат. И тоа беше доста битна одлука зашто да го правиме ова. А од друга страна беше
што ние кога лансиравме Howitzer, ние бевме свесни у каков маркет влегуваме. Ние првично не знаевме каква е оваа алатка и на кого секи му врши работа. Иницијално на нас ни вршеше работа за idea validation. Ја споделивме со Соколов, ја споделивме со Виктор и целта ни беше, окей, се име тука имаме делче од маркетот, ја споделуваме со останати предприемачи, меѓутоа со самото движење на маркетот и со порастот на отварање на кредитор економи, огромен раст на кредитор економи, раст на крипто и NFT трендот, кој што сега е буминг, а крипто и NFT компании каде се рекламираат на Twitter и на Reddit, истото и со креаторите, на некој начин сфативме дека сме буквално го јаваме бранот на некој тренд, плюс што се случуваше тој период се најави нели Facebook прави shutting down и наместо да бидеме нели Reddit marketing tool, нашата цел е да бидеме growth hacking tool. Потешно се шириме на останати платформи, исто така да бидеме у предност во однос на потенцијални competitors. Така да тоа беше доволно добра причина зашто да ја земеме таа инвестиција. Иницијално кога праќавме pitch deck-от, не знаевме зашто сакаме да рејзнеме инвестмент, туку бевме како еј, можеме да рејзнеме некаков инвестмент. Класичното размислување, но потоа имаше на сериозни дискусии, сериозни размислувања дали на вистина сакаме да продолжиме и продолживме и тука негде сме. Супер, супер. Е, сега јас имам многу теми, немаме премногу време, ама јас мислам дека што имаме публика, стварно е редно да испочитуваме и доколку има било какви прашања, да дадеме уште еднаш формална шанса било што сака да ме прашаат. Сега сме овде после тоа кузне кога пак во градов, така ви кажат некај. Има ли некакви прашања или да начнеме следната тема? Добро. Ај сега да пробаме вака на брзина само да кажеме. Сите прескат кога зборувавте за предходни искуства. А, еве, опс, Леон повели, слободно Леон. Ајде, пушти микрофон. Лако си микрофон? Добро. Вак, значи, мене ме интересира, бидеќи многу се допаѓа муаветот и на Никола Соколов, се тоа, погото ги слушав, малку покасно влегов. Сега не знам што се водеше муавет точно од почетокот, него, вака, јас сум пријател мој кој што исто така имаат своја фирма, нема да откривам зашо не мара се реклами, или? Значи, со него патнавме дискусија дека сите фирми, сите стартапи, сите тоа, 90% од нив после првата година пропаѓаат. Во тој случај, од сите вас тука да ми дадете некој совет, бидејќи сум заинтересиран во како предприемништвото и тие работи. Е, супер, чеки, јас да го дополнам твоја прашање. Сите вие овде луѓе имаат стартап што пропадна, леве, Никола Велковски, Изибоц, Иван Гетаут, Никола Соколов, како се каже, бас, така да, значи, не е дека... Пропадни, Леон. Тоа е единствениот одговор, пропадни, брат. Ништо не те кошта. Време е, можда, и малце пари, ама тоа е. Така се брато случи, да, најбрзо. Да, зашо ако не... Јас тоа дори би го комбинирал со уште едно прашање, ако ми дозволиш, Леон, секако. Да, слободно. Има многу, јас ги нарекувам пирани, ајкули, преваранти во стартап заедницата, не секаде во светот, па нормално из Македонија. И, значи, не знам зошто, дали ова е еден од митовите дека ако си добар, од прва ќе успеш. Мислам, јас искрено не знам, јас во минатот имав, како да кажам, неколку стартап обиди, потоа неколку успешни стартапи, потоа неколку многу успешни компании, ама од прва дека некој ќе успе, тоа само на американски филмови, после ако ги анализирате, ќе сватете дека тие не биле баш така од прва седнал тој у Стенфорд, како се кажа, навечер во домот, или кај беше си го направил Facebook и тоа направил пари, и тоа, и таму имало некој ментор позади, и таму имало некој предходен обид кој што они сега го кажуваат, тоа било ран Facebook, тоа стори не било ран Facebook, тоа било неуспешен стартап. И така натаму, и така натаму. Така да, еве, коментар на Леона, мајде со тоа што се учи од тие неуспешни обиди после прва година пропаѓање и дали тоа значи дека треба да се откажеш или кога би требало да се откажеш? Кој сакате, дечи? Треба некад да се откажеш. Ако чампнам, значи, вака се. Можеш да фелнеш, не е ништо страшно, тој страп само треба да го пробиеме. Дали идеме на кај да фелнеме? Не, и таа разлика треба да направиме. Као, окей е да се фелне, не е ништо страшно, ама никогаш не треба да идеме да фелнеме. Као, не треба да се величи неуспех,
Па што има неуспеси од кои што случи, ама има неуспеси од кои што не случи. У принцип, мислам, може ке научиш поише со успешен бизнес, него со неуспешен бизнес. Така да не иди кон тоа да фелнеш, ама не е ништо страшно да фелнеш и далеку по-големи добри луѓе од нас фелнале. Тоа е мојот одговор тука. Не е ништо страшно, ама гледане. Да, гледа се. Биди најдобар што можеш, ама и да, ако не успеш од прва, пробај да научиш од тоа што не си успел. Други веќе коментари, Иван Никола Втор, така. Никола В. Ке субацам јас сам. Вакам, кој што спомна и Соколов, не ги гледај тие неуспеси, тие фейлови како реални фейлови, бидејќи тие ти се многу голем learning curve, така најбрзо учиш. Например, со предходните стартапи, освен изибац, ние го имавме и Beer Money, кој што беше пред Хавајцар. Некои од најголемите лекции ги имам научено преку тие нешта. Со изибац, например, никогаш не го лансиравме. Тоа беше на додавање фичер. Ние си го правевме у тајна, никогаш не го лансиравме, никогаш не го извалидиравме со корисници, не имавме лендинг пејдж и сета, меѓутоа никогаш не пристапивме до корисник. И сега, од таа лекција, доа е некаков си инстинкт, каде што јас пред линија код да ставам, пред било што да земам да правам, го валидирам тоа. Направи basic landing page со drag and drop и пушти го на твоите клиенти, на твоите potential customers и види дали каков резултат ќе имаш од целото тоа. И сега уште една грешка од оваа целата, со мојот втор стартап Beer Money беше, да, ти ќе добиеш многу sign-ups, ти ќе добиеш многу луѓе што ќе го сакаат продуктот, многу посети, што ќе ти пишуваат и слично, меѓутоа извалидирај кој од нив ќе плати. Сега има прашање, окей, како да извалидирам кој од нив ќе плати за продуктот, ако нели го неам продуктот. Моментот е, најпрво извалидирај идејата, тргни прво од проблем, решај некаков проблем, тој проблем гледа да види или твој личен, или да имаш некој експерт у тимот кој што е во однос на тој проблем, и откако ќе извалидираш таа идеја, најбрзо што можеш, направи некакво MVP, било како да работи, да ја врши работата и тоа продави. Макар и да биде у позадина ти да кликаш и да го правиш нешто. Битно извалидирај дали некој ќе дојде ќе плати за тоа. Тоа на нас тоа ни беше целта кога го лансиравме Хауицер. Го лансираме, дали некој ќе плати, после беше прашањето колку луѓе ќе платат, ама не навлегуваме на тоа, стигни до моментот кога што некој ќе плати за тоа што го правиш. Сега ќе фејлнуваш, ќе размислуваш првично на идеи, окей, ќе правиме да next Facebook или да next Yahoo, па потоа ќе дојде по advanced фаза кога што ќе правиш two-sided marketplace и ќе сфатиш дека не можеш да ги решиш двете страни одеднаш. Тргни од свој проблем или тргни од проблем на некој твој пријател кој што е експерт на тој проблем или у проблем на некој кофаундер и скрос е окей да тргнеш од микро SaaS идеја. Не мораш да решуваш ти екстремно голем проблем, например, не знам, вакцина за COVID да најдеш или не мора биде екстремно фреквентен проблемот и ако вие две нешто се маст за successful бизнес, тргни напри некаков addition или олесни му го животот на некој. Верува, има многу луѓе што платјаат за многу ствари. Супер. Друго прашање од публика? Од некој ако гледа на Facebook, да не има... Мислам, ако Иван сакаше да се... Да, Иван, сакаше и ти, повели Иван, извини. Сагав, ама никога се покриш, што треба и што... И што треба и што не треба, да. У кратки црти, ја би рекол, малце по-конкретно, за прашањето беше, нели, како се справиш со процентот на неуспех, и ако, нели, математика да не те говара, ја би рекол, у кратки црти, по-конкретно решение е почни, направи, кој што кажа Никола, MVP, нешто што можеш на брзинка да го извадиш, и дефинирај си milestone што сакаш да го постигнеш во одреден временски период. И ако и до тогаш си all in. После тоа, ако не го постигнеш milestone, прекини. Тоа е многу битно, знаеш кога да прекинеш. Ја пак да се продам со get out. Значи, ја многу брзо излегов на маркет, ама видов дека тоа што сакам да постигна, нема може да постигам со тој продукт и многу јасно ми беше кога треба прекинам. Тоа беше тоа и немаше воопшто не беше hard feeling или дека нешто тешко ми беше да се оттарасам нешто така. Така да, тоа е тоа. Супер. Ајде, ако нема други теми, јас да начнам. Имам две кои што би сакал да ги поминем, имаме што отприлика некои 10 минути, 9 минути. Ајде, ќе бидеме брзи. Да, значи првата тема ми е за тие айкулите. Дали имате некаква нема проблем, нема, дај Боже, други луѓе да прашуваат, така? Дали имате искуство со така со некој условно кажано поднаводници, луѓе кои што ве ветувале брда и долини како сега ќе додат
ќе ви средат све што треба да биде средено, вие само нив треба да ги слушате. Нели, она има ментори, ама има еднакви квази ментори или луѓе кои што гледат од вас некако да ви злоупотребат. Јасно, пример, ама пошто моето било во некое минато време, и не е толку минато, имам еден куп такви искуства, но сега може би нешто да се смени, па ја да прашам какви се вашите искуства, како, зашо е тоа битно, зашо тие луѓе може да ви изгорат. И тоа може да ви изгорат прво со средства, што е страшно, потоа со енергија, со волја за да работите, што е уште пострашно, и на крај со реноме што го имате, со доверба на која што вие сте ја граделе кај вашите клиенти, кај вашите партнери, кај вашите работени, што е по мене најстрашно од све. Дали имате вие такви искуства? Дали денес тоа се случува? И како да се пазате на младиве луѓе или луѓе кои што сега имаат стартапи од такви нешта? Како да ги препознаат? Еве сака прва Никола Велка. Почнам јас прв. Да. Ние го имавме тоа доста. Во процесот кај што нели откако лансиравме, откако влеговме во преговори за инвестмент, па го имаме и ден денеска и се случува константно од сите страни, можам да кажам. И со тек на време се создава еден таков филтер кај што сега како да наречам bullshit филтер. Кај што наставно ги одбиваш тие состаноци. Неке булши да каже, збори како упецали инвеститори, булши да ја каже. Тука му е Лидијата кај што се цензорира. Добро, извиди. Едноставно, со тек на време ќе се развија таков филтер за тој тип на луѓе. Иначе ги има. Имавме од човек кој што не уверуваше дека со Марк Кјубен си разговара по телефон, до луѓе кои што бараат еквити за партнершип некако со тебе, до буквално луѓе кои што сакаат да дојат да работат кај тебе, па дури до корисници кои што ти бараат да им го даеш најголемиот план да отестираат на месец дена за да ти донесат корисници, едноставно константно го има и работиме на тоа да ги отфрламе и да едноставно да не комуницираме со нив колку што е можно повеќе. Мене мој отличен фаворит на времето, што на времето беше беа поинаки звездите. Јас со Стив Джобс сум идел во средна школа. И кам добро, тој пак ама јас со Стив Джобс сум во средна школа. Јас сега да кажам, јас сум поменал на улицата каде што пред 50 години Кастро поменал, па се забрам дека сум комунист. Ајде, Иван, ај Иван, да го исклучуваме, тоа ми е пошај. Јам сум многу кратко. И прво, како си ти со екулет, ајде кажувај. Ја искрено немам нешто многу да контрибуирам на оваа тема. Јам ефикасен булшит редар и избегнувам луѓе такви, а и обично сум немал потреба кој што зборевме, нели, да ние да дошоа препоставам збореме главно за некој што би влегол во фирма, нели, со капитална инвестиција. Ние да се па, или што ќе ти даде совет, ќе да го платиш те, на камон, тоа ќе ти направи чудо од бизнесот, ќе ти донесе клиенти вакви такви. Не сум имал нешто такво искуство. Ја обично, ако сум имал такво искуство, брзо сум го прекинал. Николас, the floor is yours. Како си го познал? Ја едам само на одма. Ако дадат вредност одма, окей. Не прифаќам ништо што не се работи за кеш. Да, ова, ама ќе се менјаме. Или е Марк Кјубан. Имаш и кај нас една таква. Со Марк Кјубан исто, она била на телефон. Бев као, добре, еве ти инвойс, плати го, па ќе збориме. А знаеш ли зашто е тоа? Затоа што имаше негде, искажам дека Марк Кјубан некогаш си би имал стајано фон номера ту биота, не знам дали на LinkedIn или на Facebook, и затоа го имаат тој став. Е, и мене ова ми се свија, јас сум го пробал тоа. Кога ќе дојде некој така, све знае, све може да ти помогне, многу успешен, и едва и чекај тебе да ти се најде, ти прво му бараш пари на заем, нели, или пари како и, ако он рече, ама вака, така, ова, она, тоа што не знам што вопшто ќе правиме муавет, нели, тоа што многу верува во тебе. И многу те сакам, нешто е слаб со кеш баш денес. Тие скроз ги прекинувам, а и нешто што сум сфатил би само општо се во живот, си правиме муавет. Луѓе што се успешни, што имаат кеш и познанства и пари и стварно може да ви помогнат, не се фалат со тоа. Као тоа е ко Зукенберг да става Rolex и Lamborghini на Инстаграм, а тоа не го прави очигледно. Така да, така, тоа ми е. Успешни луѓе не се фалат со тоа. Нема потреба за такво. Да, нема потреба за екстерна валидација. Сега едно брзо, ако викам брзо, стварно брзо одговор.
грешка која што сакате да, да ја потенцирате на другите за да не ја повторат. А ако постои таква што сте направиле вие во вашата приказна. Да не се фокусираат на Македонија, е она straight out. Као мислам дека, мислам многу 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 ретки случаи бизнис може да успее што ќе биде ексклузивно у Македонија. Нема потреба да биде бизнисот у Македонија, као цел интернетот е најдобриот гифт што го имаме у ние како генерација. Така да не знам, гледате да се фокусирате у странство, не за друго, мал пазар сме, не толку економски јак. Нема што да се жалиме за тоа. Тоа е реалноста на работите. Не е битна, не е крива власта или било кој. Тоа е реалноста на работите. Искористете го тоа што ни е дадено, а тоа е дека светот е се поише конектиран и може од тука да се успее у многу работи за надвор. Иван? Тоа. Ова е наша лична грешка што сме направиле претходно. Ај што не сакате другите да повтора, да. Или ако нема шта, то генерално, совет, не знам што. Па не ми текнува сега некоја многу голема грешка со... Може ситна да биде, може ситна, нема проблем. Не, знам дека нешто што погрешив со Get Out е тоа што уствари бев многу голема тема беше за уделот во фирмата со кој основачите. Затоа, значи, тоа беше фирма која што на крај ништо не вредеше, но имаше момент каде што стварјава почнав сам и после траше да уште еден кој основач да им помогне и тука тоа е момент на голямо ценкање за, за уделот на фирмата, каде што ствари фирмата ништо не вредеше. И на крај тој кој основач ме беше ствари пријател кој што како резултат на тоа прво не влезе во фирмата, но и пријателството дали веќе не е тоа што беше, мислам кога немаше целата правота беше тоа. И ја би како предлог би решил, би рекол дека уделот на фирмата не треба биде толку голем муабет на усвер не не би треба би треба се дефинира, треба се дефинира јасно кој што како и кој што ќе контролира, кој ќе биде улогата и сето. Но на крај денот треба да направите нешто што од вредност и треба тоа да биде целта на тимот, а не да се борите за нешто што ствари на крај на почетокот кога не има вредност, така нема само. Тоа е што се согласувам со. Ја имам плюс за ова. Добро. Никола Белковски, со тебе да завршиме што па соведи што можам да ги дам, нели, произлезени од грешки се прво валидирај, кој што спомна, второ лансирај и трето не прокрастинирај буквално како не чекај, не чекај. Не чекај да не чекај со growth, не чекај со ништо, едноставно прај го нешто да. Тестирај ги тие хипотези што ги имаш, не ги чувај у Notion за окей, ќе почнеме со growth, ќе почнеме со работа, ќе почнеме тоа да се пролонгира. Едноставно земи екзекјутни го сега. Затоа што многу од тие спарите се бул с х звездичка и т. Супер. Е, дечки, јас тука би завршил, имаше многу теми кои што не ги начнат. Ми имаше 5 минути, нели? Не, у 5 за, затоа што има друг настан што ќе ни почне на точно. На овој линк е, или? Да, а... На овој линк е, пошако не е на овој линк е останаве. На овој линк е. Дело тие теми беа, дали треба да се соработува помеѓу младеве стартапи или треба да се гледаат, не знам, како конкуренција, дека ќе ги крадат луѓето ваму таму. Дали ни требаат коворкинг и каков тип на коворкинг место ни треба, ама тоа ќе го ставиме за други теми. Има прашање. А има прашање, Бујрум, уште само тоа едно прашање. План за развој или земате што нуди моментот? По една секунда, дечко, по една секунда до словце. Земате што нуди моментот? Ево, една секунда. Никола? Да. И ни треба коворкинг. И не треба коворкинг, да, тоа не треба. Двете одеднаш и план за развој одеднаш. Супер. Јас себе со тоа ќе завршам и ќе дадам збор назад на Благица, односно на Симона, ако сакате вие да кажете чао-чао до сите. Од нас толку. Поздрав. Да, супер. Ние уживавме од оваа страна, джентламени. А сега ќе продолжиме на друга тема, поготово со понежната популација, со понежниот пол. Така да, поздрав до вас и се гледаме во некој следно издание или па може би вечер во излет. До следно видување. Чао. Хвала многу. Чао.